Владата не остана доследна на ветеното и не се формираа најавените работни групи за исполнување на барањата на матичните лекари. Покачување на капитационниот бод, коригирање на казнената политика. Бараме пациенти на ПЗУ, влеска и доктор, потоа бараме исто така да се исклучат сите харти во матичните амбуланти, бидејќи непотребно се оптоварува и матичната амбуланта и пациентите. Неисполнетиот договор нив денес ги принуди да си го одржат зборот, односно да штрајкуваат со своите најсилни адути. Работиме само за хитни случаеви и останатите наши активности ги пренасочуваме за денови кога нема да протестираме. Ако не се задоволат нашите барања и наредните петоци исто така ќе биде, до некој период кога ќе мораме да ги затвориме амбулантите и да не работиме неколку дена. До кога ќе трае штрајкот е неизвестно, но со оглед на сериозноста на ситуацијата, очекувано е Министерството да се огласи во насока на решавање на проблемот.